Najprvo, dobro večer na svite. Пред да почнам со излагањето на темата што цитираше господинот, сакам да ви изразам моето задоволство што учествувам во работата на овој проект. Тоа пред се како резултат на тоа што одека низ целото на време додека се работи на тој проект има, значи се овај се исклучително сериозни прашања се третираја и а мене исто така како обрска ми беше да речам целиот работен век мој во сферата на животната средина и затоа реков се вклучив со голем задоволство во изработката на определени теми, а вечерва имам тема која што се однесува на обрските на општината за спроведување на законските определби во врска со отпадот. Несомнено дека штетите од отпадот се прилично големи врз животната средина, еве слушнавме и врз здравјето на луѓето, но истовремено согледувајќи ги тие штетни последици, доаѓаме до сознание дека отпадот веќе и кај нас, а во светот многу подамна, представува суровина, не ѓубре, што викаме, така народски и прилепски. И како суровина, отпадот веќе има своја цена и таа цена ќе се искаже низ неговото рационално искористување, со кој што постигнуваме повеќе цели. Една, значи, заштита на животна средина, добиваме ресурси кои што се корисни за граѓаните. Да почнам со темата. Темата е Обшината Прилеп низ планот и програмата за управување со отпадот. Обштините, согласно релевантни законски прописи, имаат своји обврски. Основни закони за тие обврски се Законот за животната средина и Законот за управување со отпадот. Обштините се должни да донесат план за управување со отпадот на обштината, на предлог на градоначалникот го донесува советот и градоначалникот е одговорен за спроведување на планот и исто така обштината е должна да донеси односно Советот на Обштината да донесе програма за управување на отпадот. Тие два документи се многу важни, а согласно Законот за животна средина постои уште еден документ кој што е основен документ за животната средина, тоа е изработката на локален еколошки акционен план и така наречен ЛЕАП. Тоа е врската на Обштината. Е сега, согласно прописите за пристап до информации од јавен карактер, до ПАТИС, Сдружението, доставени се документи од страна на Обштината, тоа планот и програмата за период од 2013 до 2015 година и програмата за 2015 година. И нормално добиени се определени информации за состојбите со депонијата во Алинци, како и за состојбата со локалниот еколошки акционен план. Би рекол дека во овој во стартен, да речем, пристап на општината соработуваше, значи во почетокот со достава на овие информации што доста многу помогна за излагачите да можат да ги користат истите. Низ планот и програмата проверуваат неколку информации кои што се релевантни за да ги знаеме, а и за преземање на понатамошната активност, односно за предлозите што ќе придадат овој проект. Значи, планот и програмата ги опаѓа градот Обштината Прилеп, територијата е, значи, градот Прилеп со околу 70.000 жители, 58 населени места со преку 7.000 жители,
Меѓутоа, со програмата дадено е дека се обслужуваат скоро 21.000 корисници граѓани домаќинства, околу 700 фирми, правни лица и понатаму училишта, цркви и 764 дуќе. Но овие бројки се сигурно променили, зависно како ќе се појават нови, да речем, создавачи на отплати или корисници на некои бизнеси. Би продолжи со, беше спомнато тука, дека во програмите исто така ги дефинират, општината ги дефинира проблемите, недоволно развиена свест, неконтролирано фрлење на отпадот, неопфатеност на руралните населени места, голем број на диви депони, несоответни депони по населените места, недостаток на мониторинг на создавачите на отпад и со ова е осликана вистинската состојба со отпадот во општината Прилеп. Ама добро е што се дефинирани тие, меѓутоа што понатаму, ако се остани само на констатациите, тогаш нема да имаме резултат да, за дефинивно справување со отпадот. Е сега, јас бидејќи овдека сакам да спомнам нешто, некој збор се, значи како недефиниран, како дефиниран проблем е недоволно развиена јавна свест. Тоа е малце, сите се повикуваме на јавната свест, меѓутоа дали навистина се зависи од недоволно развиена јавна свест. Дали преземените мерки за развивање на јавна свест се тие вистинските или се потребни дополнителни стимулативни мерки? Значи, или слободно кажано, колку селектирањето на отпадот на местото каде што се создава, кај домаќинствата, тоа е, е од интерес на самите создавачи. Значи, ако јас имам интерес некаков да го селектирам отпадот, тогаш ќе имам јавна развиена јавна свест, инако нема да бидам свесен што како ќе постапувам со отпадот. Или јас ако го селектирам отпадот, а на некој му го продадам, му го предадам само, а тој го продава, зема пари од тоа, а плюс мене, што го подига тој како селектиран отпад и останатиот, да речем, отпад овај био разградио, плаќам плюс, а немам никаква корист, тогаш, значи, јас немам јавна свест. Значи, треба, за да не, треба стимулација, а не неразвиена јавна свест. Е сега, како можности за решавање на проблемите што се дефинирани и останативе што ги третираме ние и ни со овој проект, проектот ценам дека ќе даде добри предлози за решавање на дефинираните проекти, тука и го прешурата има, значи изградена е на инсталација за производство на биогаз и формиране на јавно предпријатие за производство на енергија и топлификација. Зборувам јавно предпријатие од причини што ги кажав од прилика кои производи се, би се создал бенефит. Ако е јавно предпријатие, бенефитот може да се искористи за општински цели, таква функција на отпадот, али од кој што чар ќе видат граѓаните. Ако е предпријатие кое што како бизнис биде, тогаш бенефитот си оди нормално кај газот тоа. Имаше некои предлози тука дека, например, ако веќе се произведува тој биогаз, толку електрична енергија, толку ѓубриво, ѓубривото, верувате, многу квалитетно, значи, уништени се сите штетни материи во ѓубрето, ене го на што го купуваме по десетина денари од килограм, што го потребуваме за цвеќина, за едно друго, али ти огромни колку тони таму беше,
dnevno da se prizvodi ta kontrola, to je Pariz, znači na to išće će raboti sa toj instalacijom. I benefitot može da se koristi za javen interes na opštinata, odnosno, javen interes, odnosno na građanite. Ovo što je rekao me, da li, na primjer, što ja staka da vam primjer, ako se proizvede toliko električna energija, тогаш може да се партиципира во енергијата што ние ја плаќаме за улично осветление, да речеме. Граѓаните може да плаќат помалку. Или ако се користи како биогаз, може во овие во котлариците, во топланите, дали тоа се во училиштата, кај што имаат грејење, во болниците и така натаму. Или како метан возилата на овие на градскиот сообраќај можат да бидат на метан и јас би рекол дури може да се и бесплатно биде градскиот превоз. Има еден пример таму, има тука во брошурата, во Осло, ми се чини, во Осло, на само на еден колектор од канализацијата, значи од градската канализација, направи јавното предпријатие на плави направено инсталација, ги користи фекалиите, произведува биогаз од него метан вади и тоа вика толку за да можат 400 автобуси во градскиот сообраќај да извозат секој по 100.000 километри годишно. Значи тоа е сепак некој некој голем да речем голем енергетски потенцијал има во отпадот кој што само треба да се знае како да се искористи. Би рекол уште збор 2 за тој документот локален еколошки акционен план. Значи беше обврска општината да го изработи тој основен еколошки документ од кој што произлегува сите понатамошни работи, кој што ги дефинира сите проблеми и дава со како акционен план дава предлози за решавање на истите. И со рокови, и со пари и така натаму. Меѓутоа, од информациите што ги добивме и од Обштината, овој локален еколошки акционен план е донесен во 2003 година, али до сега нема никакво извеште за неговото спроведување и не се направени никакви промени на истиот. Јас имав една тема во предходните работилници за локалните еколошки акционен план. Меѓутоа, обшта констатација е дека тој план е подзаборавен уште со неговото донесување. Не е формирано никакво тело за следење на имплементацијата, ако имало, треба да биде обврска. Не е донесен пропис за податоци од субјектите надлежни за спроведување да планот. Не се поднесувани извештаи до Советот на Обштината никакви. Во досегашниот период не се предложени промени, не се доставени податоци од организациите и институциите и не е известен органот на Државната самоуправа за, односно Државната управа за начинот на спроведување на тој локален еколошки акционен план. Значи, како што реков, тој е подзаборавен, али доста важен, особено, како што одека прочитав и кажав, податоци, со него треба сите создавачи на отпад да дават податоци точни како отпад се дават и што се случува со тој отпад. Немаме, значи, ние никакво сознание. Еве ова што го гледам, што го читаме сега за Скопје, например, загадувачите. Значи, ние велиме дека загаден е воздухот, еве патем да спомнам. Не може кој е битола загаден воздухот, многу април да не биде. Ние сме на исто подраче, во Пелагонија ова е исто. Значи, и кај нас е, само не се мери кај нас. Држава мери во 7-8 градови, наместо да мери, да речем, на секаде. Така да, Прилеп е сега најчист, она му Штип најчист, Гергелија многу чиста, ваму Делчевско, Беровско, исто така, ама не се мери. Ако се мери, ќе видите дека ништо нема разлика од Битола до Прилеп. И Прилеп исто така дишиме загаден воздух. Меѓутоа, причината која ние само кажуваме дека сега се чудиме што да преземеме, а едноставна, и тие знаат дека едноставна, државата и надлежните органи
Прво, немаат катастар на загадувачи, бидејќи до сега катастарот само се пополнува со анкетирање. Мене како загадуваш, да речеме фирма, ми праечат анкета лиц, јас сам да го пополнам колку, да речеме, од котларата, дали загадувам или не, јас нормално ќе напишам дека не. Катастарот се прави со мерење што ќе ги прави државата на секој, да речеме, на секој котлара, на секој отпад, каков отпад ќе го анализираш, ќе го испиташ и ќе кажеш ти за загадувачи и после ќе го наложиш што треба да прават. Меѓутоа, тоа се уште ќе чекаме да се поправи времето, како што кажуваат информациите од надлежни органи, дека времето било тоа што значи допринесува за загадување на атмосферата. Значи времето треба да дувни ветер, требало или кога ќе дојди пролет, Боже здравје, тогаш се ќе биде во ред. Ајде, ќе биде. Благодарам, ако има прашање.